Јас сум умно дете. Здраво, дечки! Денес ќе видиме што е тоа симетрија. Знае некој? Секако ќе разгледаме ние. Симетрија е ако нешто пресечеме на средина, ќе биде исто или еднакво од двете страни. Например, пеперутката има симетрија, затоа што левата и десната страна и се слични. И лицето на човекот е скоро симетрично. Еве, и ако нацртаме срце и замислиме линија на средина, двете страни си личат една на друга. Симетрија има во природата и во предметите што човекот ги создава, затоа што таа носи рамнодежа, ефикасност и хармонија. Во природата, симетријата често се појавува бидејќи им помага на организмите полесно да растат, да се развиваат и полесно да се движат и функционираат. Например, телото на човекот, пеперутките и листовите имаат симетрија затоа што таквата градба е корисна и функционална. А кај предметите што ги создава човекот, симетријата се користи затоа што предметите изгледаат поуредно и поубаво, полесно се конструираат и мерат и често се постабилни и попрактични. Например, згради, мостови, мебел, автомобили и дизајн на разни предмети често се симетрични, бидејќи симетријата им дава убавина и функционалност. Да, и во архитектурата се користи симетрија. Еве, погледнете во Тадж Махал. Ако го поделиме на половина, колку се идентични двете страни. А дали приметивте и дека кошаркарскиот терен позади мене е симетричен? Погледнете околу вас. Што се има симетрично? Се гледаме во наредното видео на Умно дете. Чао, умни деца!